Добра вечер, да не сакате да ви речам. Да не сакате така по едно кафенце да се рассоните. По дозвол од машина, јас ќе дам по банка по едно експресо без шекер, така да ве свежни во 4,5 сато са бајле. И на цена ќе му речам по едно капче лимонче да не ве вати глата. Оти глата има да ви падне од раменци бе! О глата има да ви ја скинам на двата! Слуша ти ли распушна? На што личи море ова? Јас сум Дедимир Хизар сколегнат, со жената си се гулицкаме под јамболија, си лежиме ние убаво на душичкава и опа! Стигнаа повиците, дзр-дзр јарина! На што личи море цела, мавара-савара, ја кренате на нозе! На што личи ова? Да акниш, да пукниш, да би бел ден да не дочекаш! Како море не ви е срам, бре? Како не ви е срам? Си влегол в банка, си испразнал цела банка, сите сефој, не останало ни злато, ни бутур, ништо! Како не ви е срам? Ама... Што мислеше дека така ти лесно ќе оклаш чаршафо, како ови оцртани ти ќе те снима, така? Е, не може бе бате да те снима, те вати. Те вати, командиро Маријанчо, те вати кај ќе му бегаш. Е, тој те вати, овај те вати. Е, така да си знаеш. Ама јас? Шо? Сите те бара, каде бе, еге бе. Цијам, мија, ебијај, се вуваат Америка. Парај гора мијава. Ке граби, ке зема, ке турчи, ке курчи. И што мислеш, а? Е, те вативме. Сега има да кажеш каде е сокријано злато. Што? Ама, јас не го украдов златото. Не, јас не те викнал дека ти украде златото. Гледај, а те гледам, а се потам одма. Така, знаеш, ме фаќа потненина, малце така, некој немир, така кардија во, троа така срце во. А бре, јас знаеш, ќе те прашувам да не сакаш да играш конзулот и јас со жена ми дома ќе се играме тетки, па после ќе играме брати, сестра, па докторки. И ќе се секондаме така со златово и ќе бидиме многу преувеличени, па така ќе си уживаме. А бре, кажи, кај е златово? Оти ќе го извам пиштоло, ќе ти го манам директ чело и парче од тебе поќе нема да стани. Кај е златово закопано? Ама јас сум преведувач. А бре, и јас сум командир, ама ја бе дојдо повде да пијам каве со овас во 4,5 сато за бајле. Кај бре златово? Кажи ме, оти сеја ќе ќе убијам. Ама јас не сум арамијата, ова е арамијата. Ахалмахалмаран! Мни, хома, добре ме васа. Јас сум преведувач, оти тој не знае македонски. Знаев, оти ти не си. Само јас ти ја тестирав. Иначе знаев дека ти не си. Оти јас одма оддалеку ги познавам овие арамите интернационални, што идат преку брод и други овие речни долини и реки. Оти шо? Ја знам, мислиш ти, ние милицајци ве глупи сме, а? Че да видам документација во ова арамиште во цел свет што го бара? Значи, ти си тој воло, а? Волкот тој. Волко? Ми да дојдевте кај три можике и ја прочитав и првата и втората, али сега не ми се дочитва. Волко. Ахамах, дуд, богаха. Хрехат ме, ни, вармахат ме, хре. Шо вика? Да, јас сум. Кој си? Тој е. Кој е? Тој вели. Шо вели? Јас сум. Кој си? А бре, тој е. Кој е, бре?
кој волко арамијата? А, тој е! Е, па дај прашао кај го има сокриено златовото и готово. Овде директ рапорт нема дума, јас ќој. Хм, парахни ја. Хм, тал ходи. Ари, мини, охня харари, писмара, ба, хара, маре, хи. Шо вика? Не кажу го. Што не кажу го, море? Абе, дај, море, кажи кај е златово. Оти кизам овде, пистоло, вид, виделина. Абе, мазок ќе ги му растура, цел. Ти ој, не знај со кој си има, море, ватено работа. Ти знаш јас колку мазок имам преоперирано така во тој, во та глата, море, еј! Кажи кај е златово. Супа, хрм, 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 хрм. Што вика? Вели, не кажува, неки да каже. А бре, ти ќе кажеш, бре, кај бре, закопено златово? Оти сега овде има мазоко да ти го истурам, бре. А бре, ти слушаш, бре, слушаш! Шо бре, гере, шо гере, шо гере, са шкатуле? Чекай, Вели, чекай, чекай. Кој чекай, ти чекай! Има катниците да ми гизам. Хале, бре, хале, бре, хале, кажи му, кажи му, кажи му, кажи му, дека катниците ги ми гизам. А бре, а бре, мазоко има ти го истурам, бре. Кажи сега, сега. Хара мене, ореби, гид, кере, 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 одбаде са. Иниме, ореби, Kerana asma asa, kerana ini ani hada, asmi ani hal mada sa hada tu. Ah, kerjaan, kur hamar gire. Kerana ani hal itu mikir. Shavika, Veli, otepajte me, ja za zlato ne kažuvam. Gire, hara.